Денеска во нашата редакција пристигна професорката доктор Стојанка Мирчева од Факултетот за безбедност, Катедрата за политички науки на Универзитетот Климент Охридски во Битола. Со задоволство ја поканив овој пат да биде дел од серијата интервјуа, имаме неколку прашања со вас. Сеќавајќи се на едно неизино јавно обраќање после оној трагичен настан во Скопје, кога мајката со своето дете си го одзеде животот заради семејното насилство, и тогаш професорката имаше еден многу впечатлив настан што го организираше тогаш Министерството за внатрешни работи. Професорке, добре дојдовте во редакцијата на Рацин. Благодарам за поканата. Да. Го спомнав настанот и спомнав дека таму оставивте силен впечаток со вашиот настап, но она што мене ме загрижува лично, а и за тоа ве побарав да го направиме овој интервју, е тоа што и покрај сите апели, и покрај сите алармантни ситуации и придвижувања на институциите што се настанаа од тој период, трендот на семејно насилство во нашата земја не опадна. Напротив, се случија уште неколку драматични, сериозни настани со семејно насилство, фемициди и така натаму. Што е тоа што се случува? Зошто во целиот овој систем? Има ли грешка во системот за да имаме вакви појави постојано? На самиот почеток ќе ми дозволите еден коментар околу трендовите. Оно што сакам да го истакнам е дека сведоци сме на информирање преку медиумите на јавноста и преку полициските билтени за полициското постапување, доминантно, така ги дознаваме информациите за движењето, за обемот на определена појава, преку интервенциите на полицијата и регистрираните пријави за семејно насилство. И тука сакам да дадам еден коментар. Оваа активност, да речеме, што започна со полициските билтени и со бележењето на пријавите на граѓаните и реакцијата на полицијата во содејство со судот, како резултат на трагичниот настан од март месец, барем Скопскиот суд, очекувам дека тоа е случај со другите судови низ државата што работат во граѓанската материја, кои што се задолжени со издавањето на итните мерки за заштита, а тоа е одстранување на насилникот од домот, станаат достапни 24 часа. И тоа е едно позитивно придвижување на системот. Меѓутоа, зборувате за трендови. Секогаш, кога наблюдуваме определена појава, конкретно феноменот на семејно насилство и насилство врз жени, како облик на казниво однесување, првиот впечаток што е извор на сознанија и активира политики и дополнително загребување по проблемот е секогаш статистиките. Статистиките на кривично-правниот систем. Кај нас и секаде во светот, статистиките на казнено-правниот систем, а тоа е статистика што ја води полицијата, јавното обвинителство и судот. Овие три статистики се представени во годишните анализи, во поново време и во Макстат базата на Државен завод за статистика. Не го одразуваат обемот на појавата. Во принцип, статистиките даваат слика за тоа како професионалците во овие институции работат многу повеќе, отколку што даваат слика за обемот на определена појава, во конкретниот случај семејното насилство. Од тука велиме растечки тренд. Дали е растечки тренд или е состојба на загрижени институции под влијание на силните реакции од јавноста за функционирањето на системот, па сега и медиумите како дел од јавната, општествената реакција секојдневно информира за тоа како полиција постапила. Меѓутоа, мене ми отсуствува информација за тоа како обвинителството постапило и ми отсуствува информација за тоа како судот пресудува и која е
постапката со сторителите на насилство врз жени, кои се санкциите кои што стојат на располагање и кои што им се изрекуваат. Пред 10 години едно истражување национално и сеопфатно, каде што дел од анализата беше и казнената политика на судовите, не државната, не пропишаната, на судовите произлегоа фрапантни сознанија дека за кривичните дела при вршење на семејно насилство, ако ги споредиме со останатите кривични дела, произлегува дека доминира условна осуда кај овој тип на кривични дела. Сега, условната осуда како дел од хуманизацијата на казната, на кривичните санкции, е нешто кон што се движи македонското општество и казнено-правниот систем. Меѓутоа, условната осуда без заштитниот надзор, без проверување на однесување на сторителот, без ефективна заштита на жртвата, не верувам дека го дава резултатот. Да се вратам на почетокот, трендовите што ги споменувате. Ние во изминатиот период се соочуваме со 1 до 2 жени убиени месечно и јас укажувам на тоа дека нема толку жени во македонското општество да можеме да си дозволиме фемициди на 1, 2 и се плашам дека ќе расте тој број на месечно ниво. Трендот можеби повеќе можеме да го поврземе со реакцијата на полицијата и охрабрувањето на жените да пријават дека ќе има некаква реакција. А за да зборуваме за обем на вистинскиот криминалитет, подобра слика даваат виктимолошките анализи. Статистиките на државниве органи се слика за нивното работење најмногу и отвараат перспектива за проучување на феноменот преку виктимолошки анализи. Да, јас можеби ова терминот тренд што го употребив, можеби се должи, признавам на тоа што ние новинарите сакаме понекогаш да ги обобштиме работите за да ги ставиме во некаков шаблон и дека тој шаблон сакаме на тој начин да им го представиме на публиката, на читателите, на гледачите и така натаму, да биде поразбрив. И апсолутно се согласувам со ова што го кажувате, особено што доаѓа од стручно лице како што сте вие. Тоа укажува дека овој, ќе го наречам сега феномен на насилство, на фемицид и така натаму, е една сложена материја која ги опфаќа сите овие институции, целата таа мрежа од институции за кои вие досега ги спомнавте. Очигледно е, претпоставувам дека натаму оди вашето размислување, дека во таа мрежа на поврзување на институциите недостасуваат некакви конекции, врски, за ефикасно постапување, ефикасно за имање целосен увид во тоа што значи, што стои за таа слика и така натаму. Дали имате увид во тоа кои се слабостите во тоа поврзување? Можам само да најавам дека истражување национално кое што го работевме со професорката Кенинг ноември минатата година, во секој момент треба да излезе од печат, и е засегнато со идентификување на бариерите, на препреките со кои што се соочуваат жените кои што претрпеле насилство врз жени во барањето институционална поддршка и заштита. Сега, не можеме да зборуваме за една институција одговорна. Ова е феномен кој што е длабоко внедрен, длабоко загнезден во општествените текови, ако сакате во себе разбирањето на членовите, на жителите во македонското општество, и за да можеме да произведеме како систем, како сплет на институции, нема една институција, нема магично стапче на една институција која што може да го реши проблемот. Токму заради тоа главниот пристап и принципи на легислативата, која што е солидна, да речам, иако секогаш има место за подобрување, не го дава резултатот во пракса. Една од главните принципи на спречувањето и на борбата со насилство врз жени е токму мултисекторскиот пристап, затоа што не можеш да ја решаваш последицата, а притоа сите околности да не се адресираат кои што довеле до последицата и
што понатака? Како излез да се бара? Единствен излез е да ги зајакнеме жените кои што честопати долги години живеат со семејно насилство, да им овозможиме да излезат од кругот на присилба и контрола, кој што е составен елемент на семејното насилство, каде што се обезличува жената, каде што се изолира од подршката, потенцијалната подршка, за да може да се исправи, да застане на нога, да ја зајакнеме, да може сама да носи одлуки за својот живот. Тоа е главната идеја на подршката и процесот, и тоа е процес кој што трае. Процесот кој што институциите се должни, заедно со граѓанскиот сектор, да го поддржат. Предпоставувам секако, мислам дека е тоа така, во ова истражување што го спомнавте, имате одредени сознанија во кои насоки треба да се бараат одговорите. Нема да инсистирам, веројатно треба да излезе истражувањето, па потоа ќе дознаеме многу повеќе за тоа, но може ли само да ни навестите што е тоа што треба во таа мрежа на институции да го постигне она за кое сите сакаме да биде постигнато, а тоа е да се намали овој број, да имаме јасен увид во тоа што се случува. Јас нема сега да зборувам затоа што за истражувањето и препораките за истражувањето, затоа што ќе си има посебна јавна промоција. Она што мораме да го разбереме како општество е дека ние како општество со семејното насилство, со препознавањето, со вадењето од приватноста на семејниот живот се занимаваме од 2004 година навака, кога за прв пат се воведуваат инкриминации на семејно насилство. 20 години подоцна, речиси 20 години подоцна, препознаваме насилство врз жени и други облици на насилство врз жени и фокусот го ставаме на родовата заснованост. Наблюдувањето на семејното насилство, оно што е популарна терминологија и во јавноста прифатена, надвор од односите на моќ, нееднакви односи на моќ меѓу мажот и жената во општеството, што е директна последица на далеку присутната и закоравена родова нееднаквост во општеството. Не можеме да го наблюдуваме семејното насилство како обичен облик на криминал. Надвор од родовата се случува ад хок, надвор од родовата природа, родовата заснованост, нема да произведе резултати. Долг пат изодевме како македонско општество и ја се радувам што веќе почнуваме да ја наметнуваме темата и справувањето со и семејното насилство и другите облици на насилство врз жени во нивната севкупност, односно родова заснованост. Сето тоа е директно произлегува од разбирањето на улогата на мажите и жените во општеството и, би рекла, широката се уште закоравена родова нееднаквост. Не можеме да зборуваме за професионалци во било кој сегмент од системот, кои што ќе можат да се справат и да спречат идни облици на насилство врз жени и да бараат, да ја лоцираат одговорноста и да бараат одговорност од сторителот, доколку не градиме општество на индивидуи, на луѓе кои што ги заучуваме од самото раѓање и низ интеракциите општествени и низ образовниот процес со родова еднаквост. Ова што го говорите сега, неминовно мене ме води во заклучок дека ни престои сериозна работа на таа тема, да луѓето да почнат да се ослободуваат од тој тип на наследство, на доминантна машкост и така натаму, во која ситуација секогаш страда жената. И во нашето општество и бројните статистики, тоа преку статистики најмногу се докажува, и наназад е докажано дека семејното насилство е машко насилство врз жените, затоа што некаде, не ме држите за збор 2014 од тоа истражување, 93% од сите сторители на семејно насилство беа мажи, додека 82%, тука се некаде процентите, од сите жртви се жени. И тоа ни укажува дека и тогаш кога мажот е жртва повторно на маж, не на жена. Да, и мажите можат да бидат жртви. Меѓутоа,
нашите статистики, што не се далеку од европските статистики, Европа е 95% од сите сторители на семејно насилство се мажи. Тука се бројките. И тоа ни укажува дека е вкоренета во машката доминација. Дека процесот сега почнува во унапредување на ставовите на општеството, не можам да се согласам. Наназад години во образовните курикулуми од основно образование па нагоре се вметнати содржини за родова еднаквост. Да. Она што предпоставувам дека е проблем, за да можеме да го идентификуваме како проблем, мораме да имаме наод. По мене, она што недостасува е редовна евалуација на тие курикулуми и евалуација на тоа како се спроведуваат, како се предаваат и најнакрај е евалуација на тоа што понесуваат децата од тие образовни курикулуми. По мене сериозен чекор кон ефектите од веќе воспоставените курикулуми во образовниот процес мора да се предмет на редовни евалуации. Дали на 3, дали на 5 години, евалуации на ефектите од овие курикулуми. Да. Спомнувате само еден сегмент од тоа на што треба да се обрне внимание, нели, образованието и така натаму. Но она што јас го заклучам од ова што го кажувате вие, ќе ме поправите ако грешам, е дека еманципацијата во таа насока на индивидуалците, на граѓаните и на институциите не може да оди изолирано едни од други. Очигледно, кога веќе зборуваме за мрежа, очигледно дека таа еманципација мора да биде некоја системска и поврзана во таа мрежа. Не може едните да се еманципираат, другите да не се ослободуваат од стегите и од сите притици што ги имаат во справувањето. Ке ми дозволите, токму тоа се обидов да го кажам. Најдалекусежната последица, посакувана последица е во структурираниот систем на образование. А професионалците во институциите и од Истанбулската конвенција Македонија ја има ратификувано и во нашите закони исто така стои обврската за задолжителна почетна и континуирана едукација на професионалците. Да се надоврземе и да изградиме во перспектива општество каде што нема да има толеранција, нема да има прифаќање, минимизирање на насилните акти. Да. Ова ме доведува до уште една ваша констатација кажана на оној што го спомнав ваш настап, каде што го употребивте терминот култура на ненадлежност, што е, мислам дека е недоволно сватено кај нас. А вие го кажавте на таа јавна трибина, таа култура на ненадлежност. Тоа е нешто што им овозможува на одредени сегменти, главно институциите во системот, државните институции, да го користат тоа како некој алиби, како нешто кое може да го зацкријат зад себе кога треба да... Знаете, терминот култура на ненадлежност е крик на очај. Да. Затоа што по дефиниција жените кои што претрпеле насилство, кога бараат заштита од институциите, се во една исклучително тешка емотивна состојба и очекуваат дека ова што кампањите го направија во изминатите години, декада некај, ја подигнаа јавната свест кај граѓаните дека треба да се пријави насилството и дека ќе добијат поддршка од насилството. Таквото охрабрување резултираше со барање заштита. Кампањите си го дадоа ефектот во популацијата. Со барање заштита од институциите. Сега, на институциите, предпоставувам на професионалците, без воспоставен, истото важи ова што го кажувам за механизмите на надзор, контрола и евалуација на ефектите од постапувањето на секоја институција. Градењето на институционалните политики во себе вклучува редовен надзор, контрола и евалуација од постапувањето на институциите, конкретно во
и за вклучително за се што е работа на институцијата, ама посебно внимание на справувањето со семејното насилство. Култура на ненадлежност, најмногу мислам дека најлесно е кога отсуствува системски пристап кон едукациите, структурирани едукации на професионалците во системот кои што можеби и не знаат како да постапуваат. Затоа што никој тоа во текот на работата не го адресирал, спорадични обуки, сензибилизации, меѓутоа не станува збор за системска обука и најлесно е препратија жртвата на друго место. Не сум ја надлежен. Тоа е веројатно најлесното справување. И она што можеме да го наблюдуваме низ и бројните истории и медиумското покривање на индивидуалните случаи во годините наназад е токму тоа. Препраќање низ институциите. Кои се причините за таа култура на ненадлежност, ја можам сега овдека да погодувам. Затоа што за навистина да ја потврдиме оваа моја хипотеза за култура на ненадлежност, бара едно така сериозно темелно национално истражување со професионалците на системот, како оние доживуваат својата улога и како постапуваат со жртвите кои што претрпеле насилство и тоа да го вкрстиме со наративите на жртвите, што они добиваат од институциите, какво е нивното чувство, како ги доживуваат институциите. Да. Од прилика тука се и двете прашања што следуваат со кои би го заокружиле ова интервју. Едното се однесува на ова што спомнавте, обуките што се неопходни во институциите што имаат надлежност да се справуваат со овие ситуации. Јас ќе отидам еден чекор понатаму. Дали сметате дека она што со кое сега се соочуваме во Република Северна Македонија со степенот на семејно насилство отвара прашање за создавање на посебни оддели во Министерството за внатрешни работи кои ќе се занимаваат специјализирани оддели чија задача ќе биде само тоа. Да не претерувам. Специјализацијата е секогаш добра работа. Меѓутоа, МВР е институција која што работи 24/7. 24 часовно е достапна на граѓаните. Униформираната полиција е таа што главната превенција на секое однесување кое што нарушува определени права на граѓаните е во униформираната полиција. Апсолутно сум за специјализација. Меѓутоа, не може да го одземеме мандатот на униформираната полиција која што е достапна 24 часа за граѓаните, која што е присутна и која што интервенира на настани. И со своето постоење, со своето присуство на јавно место или при интервенција на повик за било кој облик на криминал е главната превентивна и репресивна моќ. Специјализација да се инвестира во специјализација на кадри доминантно од криминалистичка полиција, меѓутоа не да се амнестира и да се абстрахира униформата која што е 24 часа присутна на терен. Истото важи за сите останати институции во системот. Да ја прашам, дали може да се преслика таа? Специјализација, меѓутоа не само тие специјализирани делови да постапуваат во случај на насилство во жени, затоа што од друга страна мораме да имаме предвид дека овој феномен се случува 24 часа на ден. Не може да се постигне само со една или две единици во било која институција на системот. Овие барања за почетна и континуирана едукација, токму тоа е идејата. Почетна е нешто што почетна сензибилизација за родово одговорно, за родово чувствително постапување е нешто што мора сите во системот професионалци да го поминат. Додека континуираната веќе има определен призвук на специјализација и секако тие високо специјализираните обуки и градење на капацитетите. Не можеме да очекуваме без доволен број човечки ресурси кои што сакаат да си ја работат.
употребата. Меѓутоа, истовремено и материјално, финансиски и технички ресурси по институциите дека можеме да ја постигнеме целта. Заедно со институционални политики на градење на капацитетите и постојана евалуација и проверка на ефектот од постапување. Во моето уверување, тоа е начинот на кој што треба да пристапиме кон спречување на насилството врз жени и во догледно време кој што може да даде резултат. Да. Јас сакам да го завршиме ова интервју со уште една ваша констатација и изјава која силно одекна тогаш на оној јавен настап и кој јас го изводив во наслов кога известувавме од тој настан. Тогаш рековте, жртвата може, но државата не смее да му прости на насилникот. Што не доведува до онаа ситуација дека да гледаме на насилството од аспект на жртвите и од аспект на државата и да ја препознаеме таа разлика. Вака. Идејата е дека жртвите се оние кои одлучуваат за својот живот. Државата има позитивна обврска. И таа позитивна обврска на државата се протега на спречување на насилство, на семејно насилство, во заштита на животот и телесниот интегритет, во детално истражување, гонење на насилниците, санкционирање на насилникот и обештетување, правда за жртвите. Од тука, државата нема привилегија да прости. Државата мора ефективно да ги заврши сите овие чекори. Додека секое постапување во вакви случаи бара одговорност од насилникот и истовремено јакнење на жртвата, сама да одлучува за својот живот. И во тоа јакнење на жртвата, неизина е одлуката. Како ќе го води својот живот. И честопати институциите се фрустрирани, професионалците се фрустрирани од постапување во случаи кога жртвата се све превземале што им стои на располагање и одеднаш по некое време жртвата се враќа кај насилникот и тоа е нешто што создава фрустрација. Меѓутоа, подлабокото разбирање на тоа дека државата, институциите постојат за граѓаните и нивните потреби и да ги заштитат нивните права, а не обратно. Не постои жртвата за да имаме професионалци во системот. И овие професионалци во системот мора да ги превземат сите действија. А волјата на жртвата за сопствениот живот, институциите треба да овозможат жртвата да може слободно да носи одлуки, да нема притисок, да не се наоѓа во ситуација на безизлез. А дали ќе се врати или нема да се врати кај насилникот, дали ќе му прости или нема да му прости, е слободна волја, доколку е слободна волјата на жртвата. И затоа постојат институции да создадат услови за да излезе од присилбата и контролата жртвата. За да може да носи одлуки, да може слободно да одлучува за својот живот, а при тоа да нема економски, социјални, општествени и било какви други притисоци што ја враќаат без неизина слободна волја кај насилникот. И тоа не значи дека државата во секоја пријава нема да ги превземе сите мерки за кои што е обврзана и нема да ја исполни. Нешто што честопати се заборава, а тоа е државите имаат позитивна обврска. Да ги заштитат правата на граѓаните. Да. Ви благодарам многу за разговорот. Јас вас ви благодарам.